Дури и СЕО било консултирано кои инженери од тајната полиција УБК може да бидат префрлени во ново формираната оперативно-техничка агенција ОТА, која денеска на задниот ден од рокот почна да работи и да го спроведува новиот модел за следење на комуникации. Од МВР дошле вкупно 7 вработени во ОТА, тројца се од УБК, а за останатите вработувања, во конечниот број, до прва ќе се распишува оглас. Луѓето кои ги преземаат се максимално коректни и испрани во однос на она што се случува пора. Значи, не биле вмешани на ниједен начин во она што се случува пора на во Управата за безбедност и контраразузнавање. На крајот, може би не треба да го кажам, беше консултирано дури и СЕО, за да провериме дали тие лица имаат некаква поврзаност со аферата која до сега имаме. Значи, гарантирам за лицата кои ги преземав, тие се лично мој избор. Речникот на СЕО провејуваше и во церемонијалниот говор на министерот Спасовски, откако МВР и УБК ја предадоа опремата за следење на ОТА. Сега, за секое прислушување, мора да има одлука од судот. За надзор ќе се грижи и парламентарната комисија, и граѓанско тело за надзор, како и омбудсманот и јавниот обвинител. Денес ја демолиравме тврдината и овозможуваме повеќе степена контрола на следените комуникации. После УБК, прва од останатите институции која ќе ги користи услугите на ОТА ќе биде финансиската полиција, чие опремување е при крај. Следење на комуникации во истрагите може да бара и обвинителството за кривични дела, како и царинската управа и военото разузнавање. И директорот и министерот тврдат дека незаконско прислушување немало од 1 јуни лани, а преку внатрешни контроли со офицери за безбедност се правеле проверки на неделно ниво и месечни извештаи. Последните истражувања на јавното мислење и натаму покажуваат дека речиси половина од граѓаните мислат дека има нелегално следење. ОТА е реформскиот инструмент кој треба да ги убеди во спротивното, а агенцијата ќе биде во центарот на Скопје во зградата на Телеком.